Иван Јорданов има големи проблеми со неспособноста да го исчисти ѓубрето, да обезбеди вода за пиење и да ги реши проблемите во ЈП Исар. Се обратија од СДСМ Штип. На Иван Јорданов и локалната власт, предводена од ДПМНЕ, приоритет им е да направат пиар контрола на штетата предизвикана од нивната кандидатка и актуелна градоначалничка на град Скопје, Даниела Арсуска. Додека цело Скопје се гуши во смрдеа ѓубре од Даниела и Косана, нема ни збор за крахот што го создадоа, па мораа да ги обединат сите ВМРОвски градоначалници за да замрачат очи, демек нешто се работи. Се истакна и нашиот градоначалник и нашето јавно претпријатие Исар. За нив е поважно да ги гаснат пиар пожарите предизвикани од општата неспособност на ВМРОвската локална власт насекаде, наместо конечно да си подзачистат буквално во сопствениот двор. Иван Јорданов и ДПМНЕ ги оставаат штипјани без вода за пиење, со преполни контејнери, за што кажува и сликата пред нас. Ние штипјани плаќаме повисоки сметки за вода и ѓубретарина, а градот ни страда поради несобрано ѓубре, прекини во водоснабдувањето, недобри мерки и неспособноста за извршување на основните задачи на надлежните комунални институции. Од страна на кабинетот на градоначалникот Иван Јорданов и од јавното претпријатие Исар, се до подготвувањето на овој прилог, реакција на обраќањето од страна на СДСМ немаше.